попишам на полето на културата. Се надуваме на крајот на стековната година, каде што Завод и музеј ги заврши скоро сите тековни активности и планирани проектни програми. Еве моментално денеска можеме да го проверувам, да ја промовираме и изложбата од нашиот колега Рубинчо Белчевски за Али Фети Океар, истомисленик, истоработник на Артетурк. Со овој проект денеска петок го заокружуваме проектната програма од овој тип, а истовремено можам да кажам дека како Завод и музеј ја со овој проект ја завршуваме и цела проектна програма од 2023 година во областта на музејската дејност. Пред се сум задоволен од активноста на сите колеги кои дневните програми околу 3-14 на број, проекти се завршени во тековната година, така да овој проект кој сега го завршуваме е само еден шлак на торта каде што го промовираме и го истакнуваме значењето на Али Фети Океар како роден Прелепченец од овие искрајеве кој постигнал преголеми политички и животни успеси во Република Турција. Со истото, со истово значење, даваме значење дека годинава се навршуваат 100 години од основањето на Турската република и еве ние како институција даваме допринос за една конкретна соработка меѓу Република Македонија и Република Турција. Исто така, да нагласам дека овој проект е поддржан и финансиран од Министерството за култура преку нашата институција. Повторно, јас, како во секоја прилика, се заблагодарувам на Министерството за култура која излезе со вакви финансиски средства да го поддржи овој проект. И мислам дека наидуваме на разбирање за сите вака значајни проекти кои се вредни за Прилеп како град на историја, Прилеп како град на заштитено културно наследство, Прилеп како град на историски споменици. Мислам дека соработката со и трајната соработка меѓу Завод и музеј и Министерството за култура продолжува и во тековната, ќе продолжи и во наредната 24-та година, каде што имаме исто така значајни проекти од областта на музејската дејност. И мислам дека годинашните проекти продолжуваат и во втора фаза, имаме и неколку нови. Се надевам, повторно ќе кажам, дека Министерството за култура повторно ќе ни излези во пресред и сите овие наши проекти кои се значајни ќе го видат светлото на денот и ќе бидат повторно финансирани на Министерството за култура. Ви благодарам на присуството и мислам дека колегата Рубинчо Белчевски, кустос советник во нашиот завод и музеј, подетално ќе ви информира за изложбата, за настаните кои следуваат петок и повелете од 19 часот петок на 10 ноември во големата сала на фоајето на Марко Цепенков да ја видиме и да ја промовираме изложбата за со наслов Али Фети Океар, истомисленик и соработник на Ататурк. Почитувани перекол пријатели на Завод и музеј, мои лични соработници на некој начин, би сакал да ве поздравам на почетокот на оваа пресконференција и воедно да ви се заблагодарам за досегашната соработка. Во изминатите години, бидејќи овој проект во суштина го почнавме сите заедно пред неколку години, кога објавивме неколку значајни моменти од животот на Али Фети, вие во вашите медиуми го промовиравте тоа и заедно ја почнавме потрагата по вредностите и она што значи Али Фети и за Прилеп, меѓутоа и за Османска правин Турција, меѓутоа покасно и за Република Турција. Ова година има три значајни датуми кои што се поврзани, се разбира, за Република Турција, меѓутоа во исто време на некој начин и за Република Македонија, бидејќи
10. 11. Значи 10. ноември, не случайно го одбрав некако датум на отворене на ова изложба, тоа е денот кога е починат големиот Ататурк, таткото на современа Турција, а тој во исто време е еден од најголемите соработници, односно Алифети е еден од најголемите соработници на Ататурк. Исто така, знаете дека во првата фаза на овој проект, на 8 мај оваа година, во присуство на внукот на Алифети, истоимениот Алифети Океар, одбележавме 80 години од смртта, на кој што покрај јас имаше и повеќе други излагачи, меѓу кои, како што напомена внукот, амбасадорот, директорот на завод и музеј, кој што сакавме да го доближиме Алифети што повеќе до Прилеп, до Македонија, бидејќи, како што кажа неговиот внук, тој постојано зборувал за Прилеп и од тие причини и во минатото неговиот син Осман, меѓутоа и неговиот внук Алифети го посетува, односно го посетувале во минатото и ова година Алифети го посети Прилеп. И на крајот ова година, пред десетина дена или поточно 29. октомври, се одбележа 100 години од прогласувањето на Турската република, во кој што исто така, секако дека Ататурк како председател има огромно значење, меѓутоа секако дека во тој дел нашиот сограѓанин, нашиот прилепчанец Алифети е исто така има голем удел во функционирањето и во демократските процеси на републиката. За Алифети да кажеме тоа дека достигнал до највисоките позиции на Турција и на Османска Турција и на република, бил 5 пати пратеник, бил 3 пати министер за правда, за внатрешни работи и за безбедност, бил 2 пати премиер во својот живот на Турција и кога е прогласена Турската република за република, значи во моментот кога Ататурк е избран за председател, тој го заменува на функцијата председател на Националното собрание на Турција, значи, така речено, втор човек е на Република Турција. Неговите функции, ако ги редиме, ќе кажеме и тоа дека бил амбасадор во три држави, во Бугарија, во Франција и во Велика Британија. И што е пака малку куриозитет, во времето кога бил амбасадор во Бугарија, военот аташе во истата амбасада е Ататурк. Значи, ете, соработката од таму, меѓутоа, соработката во суштина почнува уште во воената гимназија во Битола, кога заедно учат, па потоа воената академија во Истанбул, и пријателството трае од тие ученички средношколски години, така речено, па се до нивната смрт, односно до смртта на Ататурк во 38 година, а Алифети после него живее уште неполни 5 години. Министерството, како што напомена директорот, е финансиран од Министерството за овој го финансираше проектот и тоа е во влезен во програмата за остварување на национален интерес од областта на културата за оваа година. Се разбира проектот преку завод и музеи, дојде до Министерството за култура, која што ете, имаше сенс да го сети дека овој проект е доста значаен, како за нашата земја, така и за односите и соработката со Република Турција, бидејќи се разбира тие се луѓе кои што потегнуваат од овој крај, дури иако литературата така малку ми беше и потешко да дојдам до литература со оглед на фактот што претежно таа е на турски јазик, меѓутоа кога зборувам за тоа,
Особено сакам да ви истакнам со работката која што имав со Жарко Ристески, кој што беше поранешно воено аташе на Македонија во Турција, кој што ми помогна во реализацијата на проектот и негов е преводот на текстот кој што е како во каталогот, така и на изложбата, на банерите, значи преводот од македонски на турски е негов. А во овој момент сакам исто така да потенцирам и да изразам благодарност кон колешката Билјана Темелковска, која што се погрижи за дизајнот, за графичкиот приказ, за компјутерската обработка и се тоа на што значи на изложбата, како на банерите, така и на каталогот. Како што гледате, има и покани, плакат, значи тите оние пропрати елементи кои што треба да ги содржи една изложба. Има 12 банери, сите се со на текстот е на македонски и на македонски и на турски, сите содржат понекаде 2-13, 3-14, зависи од. И вкупно имаме околу 150 фотографии, хронолошки се наредени од, да речеме, Војната академија, некои фотографии имаме, па се до пред смртта, значи до негде околу 1943 година. Со оглед на фактот што пред во мај месец беше внукот, се разбира, ние го поканиме не да присуствува и на ова изложба, меѓутоа тој веројатно така сака да дојди, меѓутоа има од оправдани причини, барем така рече, дека веројатно нема да дојди. А со оглед на фактот што амбасадорот поканете и амбасадорот, меѓутоа немаме се уште потврда дали ќе биде присутен. Се разбира, поканети се и од Министерството за култура, министерката и воопшто Министерството за култура, како и други представници, како турски организации во Прилеп, така и представници на разни институции и представници на други организации од Прилеп и од државата. Има многу книги за Алифети, од Алифети како автор и за него, меѓу кои синот пишува некои книги и други автори, и тие како фотографии се на изложбата. Горе, во горниот ред, средната книга е од внукот Алифет Јокиер и таа се базира во голема мера на фотографии и тие фотографии во овој момент, значи, тоа сакам да го потенцирам, дека голем дел од овие фотографии што се на изложбата ми ги даде во електронска форма внукот Алифет Јокиер. Таа содржи таа еден вид како фотомонографија со текстови, се разбира, и за состојбите, за неговиот дедо, за состојбите во Турција и така натаму. А на вториот ред, средната, зелената, се мемуарите на Алифет Јокиер. И токму она што го потенцира, ти, јас го размислував, и ако не се лажам, во мај го потенцирав на некаков начин, дека треба да се преведат барем делот од овие фотографии. Е, сега тука тоа е работа на друга дејност, на, значи, на публикацијата, на издавачите. Мислиш да се преведат книгите? Да, да се преведат некои од книгите, да, зашто да не. И се разбира, значи, тоа е убав предлог, убава идеја и може би да произлезе таква инициатива и од овој собир да одиме во тој правец, да преведиме некоја книга, мислам, како држава, како издавачи, како така. А што се однесува до другото прашање, јас малку
се консултирав со архивските работници во Прилеп и во Скопје. Така, релативно нема некоја документација, а околу архивите во Турција треба дополнителни истражувања. Веројатно ќе се најде нешто, веројатно ќе има. Зато овој проект веројатно не е завршен со ова. Веројатно треба да го продолжиме, ни други форми, ни за архивско работење, ни за други консултации, може би презентација на изложбата во други градови, па зашто не и во Република Турција и така натаму. Мислам дека проектот може да продолжи ни за други форми на работење, покрај музејското, архивското и презентацијата на друг начин за ликот и делото на овој сепак голем човек. Преку тоа ќе направим и промоција и на Прилеп, и на Македонија. И не случајно, ако е на последниот банер, гледате македонското и турското знаме, меѓутоа на средина го ставив намерно грбот на Прилеп, бидејќи мостот на соработка меѓу Македонија и Турција треба да биде Прилеп, треба да биде Алифет и Океан, треба да биде... Од тука можеме да почнат голем број или да продолжат голем број на соработки во различни сфери од обшественото живење.